Љубителите на театарот вчера вечер имаа можност да проследат уште две извонредни претстави од програмата на 52-то издание на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија. Први во терминот од 20 часот се претставија „Гостите“, членови на Драмското студио при Домот на културата „Бранд Петрушев“ од Богданци, со претставата „Без пари или не плаќам“ во режија на Кире Георгиев. Во вечерниот термин, во 22 часот и 15 минути, членовите на драмската секција при Средното општинско училиште „Гоце Делчев“ од Куманово пред кочанската публика се претставија со претставата „Рибарски караници“ во режија на Сара Илиќ. Денеска на програмата на Драмскиот аматерски фестивал во предпладневниот термин се одигра детската претстава „Мачка без шапка“ на членовите на Детското драмско студио при Центарот за култура „Григор Парличев“ од Охрид во режија на Јасмина Билаловиќ. Па намерата да се постави овој текст и воопшто да се адаптира за сценска игра беше токму тоа да се покаже дека децата треба да се здрави, весели, напати бесни и да живеат, полнокрвно да живеат и да се забавуваат во своето детство, нели. Задоволни сме од реакцијата на публиката, беше интерактивна, полна сала, одлично ја пречекаа претставата, навистина со овации, така што ги охрабрија нашите членови да го дадат најдоброто од себе. Во вечерните термини ќе настапат гостите од Врање, Србија, со претставата „Водач“ во режија на Бојан Јовановиќ и членовите на аматерската театарска сцена при Домот на културата „Пиво Карамајевиќ“ од Прибој, Република Србија, со претставата „Чаршија“ во режија на Милорад Дамјановиќ.